ли това значи, че имате мнозинство, противници? Ние сме убедени дека режим и диктатура заврши во Македонија. Апсолутно логичноста на одлуките кои што следат во Македонија се нешто кое што воопшто не треба да не изненади. Повелете? Има значи дека доколку не се промени резултатот по прегласувањето во Теарце, дека вие сипак ќе имате доверлото да вламите партија? Цело време ние укажуваме дека треба да бидат следени процедурите и почитувани државните институции, Државната изборна комисија и Управниот суд. Иако апелиравме дека евентуална промена на севкупниот број на мандати не влијае на тоа кој ќе ја формира владата. Сепак, заради вистината и фактите, процесот треба да заврши демократски, регуларно и кредибилно. Вашиот говор упатува на тоа дека вие сте сигурни оти ќе бидете во позиција да формирате влада. Дали веќе разговарате со партнери кои што ќе ви овозможат мнозинство во парламент? Очекуваме да завршат сите процеси за да почнеме да разговараме со партнери. Редно е, навистина, да ги испочитуваме процесите и конечно изборниот процес да биде завршен и веднаш после тоа, секако дека ќе разговара. Лидерот на ДУИ најави дека ќе ги повика сите албански партии на заедничка средба. Доколку ве повика и вас, како нели представник на поите 70.000 граѓани албанци, дали ќе ги прифатите вие да бидете дел од таа средба? Значи, ние сме отворени за соработка и токму тоа апелираме баш кај албанските партии. Нивно придружување, како што реков во текстот, ќе значи подршка на режим и диктатура. Нивно одважување кон реформите и демократските процеси кои што доаѓаат за Македонија е вистинскиот чекор кој што треба да го направат. Отворени сме без разлика на кој повик од било која од албанските партии кои што имаат пратенички места. Цело време зборуваа дека се добиле 70.000. Ќе ви давам збор. 70.000 гласа од албанците. Дали сте направиле пресметка колку гласови македонски, условно речено, загубивте заради таа кантонизација, федерализација и така натаму? Беше режим и режимот завршува. Во вакви околности за нас гласачите се граѓани. Не ги делиме буквално ни по етничка, ниту по социјална, ниту по некоја определба политичка ја имат или ја имале во минатото. За нас секој глас е важен и за нас секој граѓанин е важен. Сме посветени на поединецот, на човекот, тоа го ветивме во изборите и таму ќе бидеме фокусирани. Повелете, само малку. Очекувам граѓаните да излезат, да гласат за она за која што за нив е најважно, секако во нивната определба и нивниот глас за нас ќе биде испочитуван како и да го дадат. Очекувам до сите политички партии да покажат разумност и трезвеност во однесувањето, посебно заради тоа што се однесува на едно избирачко место. Македонија ќе се цени и по тоа избирачко место, како што ќе се цени по остатокот од близу 3500 избирачки места. Важен е изборниот процес да заврши регуларно и кредибилно. Сите знаат дека тоа е првиот чекор кој што Македонија мора да го направи и ништо помалку од тоа не смееме да си дозволиме. Повелете. Вчера беше замени градоначалникот. Пратеничката Катерина Кузмановска стана пратеник. И таа беше замени градоначалник од делот на од редот на советниците. Вчера само објавив дека друг ќе ја врши функцијата заменик градоначалник и реков дека ова е последна моја седница на Советот на Општина Струмица за оваа година. Јас сум толку убеден што не сакам ни да размислувам во тој правец. Друго прашање? Верувам дека Дик е тој кој што ги толкува работите, а секако и сегашниот председател на Собранието Трајко Велјановски. Според нас и правните сектори, тоа значи 20 дена од денот на изборите треба да се конститира Собранието. Ако тоа не се случи на повик на сегашниот председател на Собранието, на 21-виот ден, Собранието треба само да се конституира. Значи, заради тоа што судскиот процес се одложуваше на два пати, тие што го следеа, не може јас да ја потврдам средбата со италијанскиот амбасадор и се оствари средба со италијанскиот конзуларен представник или репрезент за она со која што разговараме со сите амбасадори и со сите дипломати, а тоа е
кредибилноста на изборите, регуларноста на самите избори, очекувањата кога ќе се конституира парламентот, какво би биле условите за парламентарно мнозинство и слично. Тоа што го сообщуваме со сите други дипломати кои што, со кои што правиме средби. Имаше ли средба со Црвенковски, дали имате што со неговата? Председателот Црвенковски континуирано ја дава својата подршка. Секако остварив средба и со председателот Црвенковски, и со многу луѓе во целиот овој период. И верувам дека секоја мудрост е добре дојдена, заради тоа што важни се и огромни очекувањата на граѓаните во периодот кој што предстои пред сите нас. Благодарам на сите.